На шеталиштето Едносмерна во Штип започнува поставување на урбана опрема, а целото тоа ќе биде завршено за околу еден месец. Во наредните денови ќе се работи на поставување на урбана опрема, на жардинери, на садници, на сето она кое што го предвидува самиот проект. Исто така ќе се преуредуваат самите павер елементи, самите плочници, имајќи во предвид дека сѐ уште не е пуштена во употреба и сѐ уште се работи на истата улица. Очекувам во наредните денови и недели целосно да се заврши со она кое што е предвидено. Потоа започнува втората фаза, која опфаќа промена на фасадното уредување на зградите. Се планира и секако уредување и на изгледот на околните стамбени згради, со цел да, еве, Штип добие едно модерно шеталиште со еден современ изглед. Верувам дека впечатоците од самата манифестација и сите гости, сите штипјани кои што имаа можност да прошетат по шеталиштето и покрај тоа што не е довршено, беа позитивни, затоа што дефинитивно на Штип му фали еден ваков дел од градот, каде што, еве, ќе можеме сите да поминеме дел од своето слободно време и сето тоа да биде во еден убав амбиент. За снабдување на трговските дуќани утврден е сообраќаен режим. Согласно предвидената динамика е предвидено наутро од 6 до 10 часот да има можност за достава на роба, а веднаш после 10 часот ќе биде затворена улицата за пешаците, но имајќи во предвид дека деновиве кои што следуваат ќе се работи исто така, сѐ уште не можеме да влеземе во фаза на контрола на сето она кое што ќе се случува на улицата Ванчо Прекје, затоа што и самите изведувачи за потребите на шеталиштето влегуваат со моторни возила, влегуваат со градежна механизација, така да сѐ додека не се стави со технички прием шеталиштето, нема да можеме да ги контролираме, еве, граѓаните кои што можеби ќе се однесуваат несовесно.